Вечерва на сцената во македонската опера и балет ќе се изведе познатиот балет од Адолф Адам Жизел. Балетот Жизел е романтично фантастичен балет во два чина. Ова е првата вест за денеска, останете со нас, следуваат урбаните вести. Жичарата на водно неколку дена е надвор од употреба. Ке се подобрува квалитетот на животот на децата во руралните средини. Се воведува електронски регистар за пациенти со специфични болести. Македонците втори во Европа по гледање телевизија, трети по користење Facebook. Технички дефект ја запре работата на жичарата на водно. Од ЈСП информираат дека многу наскоро дефектот ќе биде решен и дека нормално функционирање на еден од најпосетените објекти во Скопје ќе продолжи да се одвива. Елизабета Дамјановска. Жичарницата на водно не работи од изминатиот викенд, а најверојатно ќе остане надвор од функција се до почетокот на наредната недела. Од ЈСП Скопје информираат дека тоа се должи на проблеми со софтверот, а за решавање на дефектот во Скопје треба да стигнат стручни лица од фирмата Допелмаер и да го отстранат проблемот. Како што појаснуваат од надлежното претпријатие, гондолите од четвртокот се затворени и чекаат на сервис. Од ЈСП Скопје објаснуваат дека очекуваат жичницата да проработи во текот на наредната недела, а со тоа да продолжи нормалното функционирање на еден од најпосетените објекти во Скопје. Од ЈСП велат дека фирмата Допелмаер, која ја градела жичницата, треба да го реши проблемот и дека жичарата се уште е под гаранција, што значи дека тие нема да плаќаат за сервисирањето. Цената за возење со жичарата е 100 денари, а за деца до 14 години 50 денари. Возењето за пензионерите е бесплатно, а во редовното работно време жичарата работи од понеделник до недела, од 9 до 19 часот. Преку партнерство на Фондацијата T-Mobile за Македонија и Фондот за деца при Обединетите нации УНИЦЕФ ќе се отворат нови центри за ран детски развој и подобрување на квалитетот на програмите за учење во градинките. Најдобро ќе ги обслужуваат заедниците во кои не постојат градинки, како што се руралните средини. Фондацијата T-Mobile за Македонија и Фондот за деца при Обединетите нации УНИЦЕФ заедно ќе работат на подобрување на квалитетот на животот на децата. Преку повеќе активности ќе ја подигнуваат свеста за важноста на раниот детски развој и отварање на нови центри за ран детски развој во онраливите заедници. Во Македонија до услугите за ран детски развој имаат пристап само 22% од децата на возраст помеѓу 3 и 5 години. Градинки има во 43 општини, од кои 90% се во урбаните средини. Од децата кои живеат во руралните области само 6% учествуваат во програмите за ран детски развој, а од најсиромашните домаќинства во овие програми нема скоро воопшто деца. Односно нивната застапеност е 0,3%. Преку ова партнерство, УНИЦЕФ и Фондацијата T-Mobile за Македонија ќе работат на надминување на јазот преку едуцирање на родителите и изгрижувачите, отварањето нови центри за ран детски развој и подобрување на квалитетот на програмите за учење во градинките. Преку ова партнерство ќе се отворат центри за ран детски развој кои ќе се базираат на пилот моделот од УНИЦЕФ. Најдобро ќе ги обслужуваат заедниците во кои не постојат градинки, како што се руралните средини и маргинализираните заедници. Програмата која ја нудат центрите е заснована на стандардите за рано учење и развој поддржана од УНИЦЕФ. Во моментов постојат 20 вакви центри кои беа основани преку програмата на УНИЦЕФ, а со поддршка на локалните власти. Преку овие партнерства, Фондацијата T-Mobile за Македонија ќе донира најмалку $50,000 за отварање на дополнителни центри. Партнерството вклучува и национална кампања за важноста на негување на безбедна и стимулативна средина за малите деца. Од следниот викенд група пензионери ќе заминат на бањско-климатска рекреација. Досега за оваа поволност што ја дава владата аплицирале околу 30,000 пензионери. Процесот на апликацијата заврши. Ќе се направи селекција, пошто првата група ќе започне да ги посетува бањите од 17 март. Се очекува и оваа година без проблеми да се реализира овој проект, бидејќи има доволно средства за негова реализација, изјави министерот за труд и социјална политика Спиро Ристовски. Фондот за здравствено осигурување воведува електронски регистри на пациенти со специфични заболувања, чија цел е електронско следење на пациентите со цел утврдување на снабденоста со терапија од болничката листа на лекови и ќе се има увид дали пациентите навистина ја добиваат терапијата што им е неопходна. Андреја Димитриевска.
Со воведувањето на електронските регистри, значи дека секој момент клиниката ќе може благовремено да реагира за достапноста на терапијата што е потребна. Се работи за заболувања кои не се појавуваат периодично, туку се со својата стандардна инциденца. Со воведувањето на електронските регистри за пациентите со специфични заболувања, истовремено ќе им се излезе во пресрети на Сдруженијата на граѓани со цел на времено реагирање од страната на ФЗОМ во рамките на неговите надлежности. Согласно потребите за воведување на е-регистрите, истите се насочени кон 4 универзитетски клиники со 5 конкретни регистри на пациенти кои примаат скапа и специфична терапија во склоп на условните буџети обезбедени од страна на ФЗОМ, и тоа: регистар на пациенти за хронична терапија со хормон за раст, универзитетска клиника за детски болести, регистар на пациенти со цистична фиброза, универзитетска клиника за детски болести, регистар на пациенти со ревматоиден артрит, универзитетска клиника за ревматологија, регистар на пациенти со мултитипна склероза, универзитетска клиника за неврологија, регистар на пациенти со хронична миелоидна леукемија, универзитетска клиника за хематологија. Изготвувањето на е-регистарот го направија студентите и професорите од Финки без никаков финансиски надомест и воведувањето на електронските регистри ќе им се овозможи на институциите да имаат увид во набавките за терапиите за осигурениците, што ќе придонесе за подобрување на здравствените услуги за осигурениците. Основна цел и замисла за воведување на еден ваков проект од страна на фондот и со поддршка од сите други инволвирани странки е во следново: следење на состојбата на стабилност со специфични лекови во јавните здравствени установи во секое време, можноста за вистинско планирање на потребни финансиски ресурси кои се наменети за групата пациенти со специфични заболувања од страна на ФЗОМ и ЈЗУ, намалување на потребата од теренска контрола на секој квартал. Движењето на пешаците на просторот после камениот мост околу црквата Свети Димитрија е пренасочено. Пренасочувањето важи во насоките од Камени мост до црквата Свети Димитрија, Камен мост до Стара Чаршија и Камен мост до банките. Привременото преградување на просторот и пренасочување на пешаците е поради завршната фаза на изградбата на плоштадот Карпошово во Станије. Ваквиот режим на движење ќе трае најмногу 2 месеци. Од Општина Центар апелираат граѓаните да се придржуваат на новиот режим за да не се создадат несакани настани и да не се загрози безбедноста на луѓето или да се забави динамиката на градежните работи. Македонците по србите се рекордери во Европа по гледање телевизија, а трети по користење на друштвена мрежа Facebook. Повеќе телевизија од нас гледаат само србите, а нашата земја статистички се наоѓа на 4-то место по користење на интернетот. Ивана Митковска. Забрзаниот начин на живот во последните неколку години влијае и врз социјалниот живот на граѓаните. Па во последно време луѓето се почесто разговараат и се гледаат преку друштвените мрежи или други интернет програми. Нашата земја статистички се наоѓа на 3-то место во користење на социјалната мрежа Facebook, а 4-ти сме по користењето на интернетот. Во Македонија интернет користат 1.180.704 граѓани, или 56,7% од вкупната популација, а на социјалната мрежа Facebook се приклучени 941.240 граѓани, или 45,2%. Македонците во користењето на интернет се пред албанците, бугарите, грците, црногорците и србите. Процентуално гледано, по македонците најголеми корисници на интернетот се србите со 56,4%, по кои следуваат грците со 53%, бугарите со 51%, црногорците со 50% и албанците со 49%. Зголемувањето на интернет корисници во Македонија се должи пред се на политиките и реформите што беа спроведени во последните години, почнувајќи од отварањето на бесплатни интернет клубови, организирањето на бесплатни курсеви за граѓаните, доделувањето ваучери за компјутерска опрема за студентите, па се до набавката на компјутери за училиштата и воведувањето на електронскиот систем скоро во сите државни и јавни институции.
Минатата година 84% од компаниите користеле интернет за соработка со органите на јавната власт, било за добивање информации, формулари или пак за административни процедури, а околу 28% понудиле стоки и услуги во електронските системи за јавни набавки во државата. Во последно време се повеќе се користи е-трговијата од страна на македонските граѓани и компаниите. Статистичките податоци на Државниот завод за статистика укажуваат дека во текот на минатата година 8,9% од компаниите купувале или продавале стоки и услуги преку компјутерски мрежи. Во однос на гледање телевизија, македонците по србите се рекордери во Европа. Во Србија гледачот просечно минува 308 минути пред телевизискиот екран. Во однос на гледање телевизија, македонците по србите се рекордери во Европа. Во Србија гледачот просечно поминува 308 минути пред телевизискиот екран, додека македонците поминуваат 288 минути пред телевизор. Дневното време на гледање телевизија е зголемено во 2012 година во вкупно 14 од 38 европски земји, и тоа најголемо зголемување има во Франција за 15 минути на вкупно 212 минути. Водена од мотото минатото, сегашноста и иднината, секогаш е време за мода, новата сезона на Моден викенд Скопје ќе се одржи од 1 до 9 април. Седмото издание Пролет лето 2013 ќе стави акцент на модата како неизбежен дел од секојдневието кој се провлекува во секоја секунда од човековото постоење. Во рамките на седмата сезона ќе бидат представени повеќе од 20 модни дизајнери. Оваа сезона Моден викенд Скопје покрај модните ревии и изложби ќе организира и проект Ретроспектива на модата во Македонија 1983-2013, подржана од Министерството за култура на Република Македонија, со кој ќе се долови процесот на создавање на колекции кои не познаваат граници. Една ретроспектива која ќе ве врати назад во времето ќе го поврзе тоа што било со тоа што се создава денес и ќе се погледне напред во тоа што не очекува понатаму. И ве што ќе гледате понатаму во саботното издание на Урбаните вести. Пуштени во продажба билетите за квалификацијскиот меч на Македонија против Белгија. Актуел, по огромниот успех на Skyfall, продуцентите на филмот за авантурите на тајниот агент Бонд решиле дека дел повторно ќе пее за нив. Пуштени се во продажба билетите за квалификацијскиот меч на Македонија против Белгија, кој ќе се одигра на 22 март во Скопје. Виднаш по рекламите се спортските вести.